Законската обврска за носење маски на отворено половично се почитува. Во центарот на Скопје поголем дел од граѓаните носеа маски и додека шетаа сами или седеа на клупа во парковите. Мирно го прифатија овој начин на живот, велат најважно било јавното здравје и дека ќе ги почитуваат мерките. Задолжително носење маски на отворено, што мислите за тоа? Дали е правилна одлука? Исправна одлука. Па добро е тоа. Паметно е. Една од најпотребните точки што треба да се изврши. Па тоа е најлесната работа, што да кажам. Најмал проблем. Повише се гушиме со маските на отворено, седи дома затворено или отиди до негде со маска. Искочи надвор, пак со маска. Што мислите, граѓаните повеќе ќе носат за да се заштитат или да избегнат казни? Да избегнат казни. Од денеска задолжително носење маска на отворено, дури и ако сте сами. Мислењето на граѓаните е поделено. Некои сметаат дека оваа одлука е правилна, други пак велат дека граѓаните ќе носат маска само од страв да не ги казни полицијата. Но во други делови од главниот град изгледа веста за задолжително носење заштитна маска сѐ уште не стигнала. Ретко може да се забележи почитување на мерките. Пазарите преполни, а дистанца скоро и да нема. Луѓето треба да носат маски, без обзир сеа на коронавирусот. Има други вируси. Па не би требало. Зошто? Па што знам. Еве кај ми е маската. Цел ден носиш, цел ден фаќаш со рука, тоа дишеш. Треба да се носи маска. Па ова не би требало вака, или за сите нека е, или никој да не носи. Како може сеа некој не става, некој става. Можда е правилно да се носи, ама или сите или ниеден. Новите мерки ќе предизвикаат и поголеми трошоци кај граѓаните. Ако досега мораше да носат само во затворени простории, сега тоа мора да биде постојано. Со оглед на големата потрошувачка, хируршките маски веќе одамна се за неколку пати поскапи од порано. Прашањето е дали властите ќе овозможат бесплатни маски за оние кои не можат да набават. И во 2018 година министерот за здравство најави бесплатни маски за хронично болните поради загадениот воздух, но месеци подоцна немаше ништо од тоа ветување.